Саботажата на газоводот Северен тек во септември 2022 година потикна надеж кај многу украинци дека нападот ќе наштети на војните напори на Русија. Газоводот носеше природен газ под Балтичкото море од Русија до Западна Европа. Тој беше оштетен во серија подводни експлозии. Никој не ја презеде одговорноста за експлозиите. Евгенија е жителка на Киев. Таа вели дека нападите ја принудиле Европа да најде извори на енергија различни од Русија. Може би тоа беше најдобро за нас, затоа што ги потикна нашите партнери да се движат кон независност од Русија во однос на снабдувањето со газ. На почетокот на август, полските обвинители потврдија дека Германија издала налог за апсење на украински државјанин кој живее во Полска во врска со експлозиите на Северен тек. Полските обвинители соопштија дека осумничениот Нуркач, познат како Володимир З, веќе ја напуштал земјата. Исто така, овој месец Wall Street Journal објави дека Украина стои за нападот, тврдење кое Киев постојано го негира. Жителот на Киев Сергеј изрази загриженост дека тврдењата може да влијат на односите на Украина со западните сојузници. Независно, секако необходно е нормално да се градат односите со партнерите, имајќи предвид дека сега сме доста зависни од нив. Затоа не би брзал да извлечам заклучоци врз основа на ограничени информации што можевме да ги прочитаме. Меѓународниот аналитичар за енергија и безбедност во Киев, Михајло Хончар, вели дека не очекува голема промена во односите со Западот. Ну, як ми бачим, це ускладнює. Како што можеме да видиме, ова несомнено ги комплицира односите, но на овој или на онен начин, помошта за Украина не престанала и ова не е одлучувачки фактор. Хончар вели дека многу украинци се сомневаат во наводите. Преважно побутува скепсис. Постои претежно скептицизам, бидејќи таква сложена специјална операција не може да изведе група нуркачи и аматери. Зараз ця тема піднімається для того... Сега оваа тема се покренува само за да се блокира финансирањето, поддршката од странство и да се дестабилизира и компрометира Украина. Ова е клевета против Украина. Како и секогаш се прави се што е можно за да се дискредитира нашето воено и политичко лидерство. Русија и Западот меѓусебно се обвинуваат за нападите. Откако Германија го издаде налогот за апсење на украинскиот државјанин, портпаролот на германската влада рече дека истрагата нема никаква врска со германската поддршка за Украина. Ниту па го менува фактот дека Русија води нелегална, агресивна војна против Украина.